кажа колегата Влада, дебатата има исклучиво воспитно образовна компонента. Се собираме денеска за да потсетиме на нештата кои како фела не болат, кои треба да се поправат. Акцентот ќе биде ставен на основните аспекти, ќе се направи еден глобален пресек низ сите случувања, дефинирани како реформски зафати, ефектите, последиците, очекуваните ефекти, дали се остварени или не, што реално се случува на терен. Значи, ќе бидат опфатени преку дискусиите, се надевам, дебатите на колегите кои ќе дојдат, родителите, учениците исто, затоа што се поканети. Значи, целта е да се предизвика дискусија, за да се извлечат заклучоци и да се дадат предлози како да се излезе од лавиринтите во кои образованието веќе неколку време заглавено. Ќе разговараме за случувањата во основното образование, во средното, во високото, секое образовно ниво поединечно и ќе се извлече глобален